Битолската клиничка болница доби нов електролитен анализатор, донација од германската амбасада во Скопје. Денес беше примопредаден на оделот за лабораториска диагностика. Кој што го финансиравме преку еден проект од нашите, од фондот на нашите мали проекти на амбасадата, а кој што го донировме за да може болницата да изведува и да врши анализи кои што досега, лабораториски анализи кои што досега не биле во можност да ги вршат. И доколку во Битола и понатаму се појават проекти кои што ќе ги водат вакви партнери, доверливи, ние и понатаму сме спремни преку фондот на малите проекти на амбасадата да донираме во Битола. Од клиничката болница велат дека ваквите донации се од големо значење за нив. Како клиничка болница сме отворени кон сите проектни единици што сакаат да ни помогнат во било која област, ќе продолжиме понатаму со аплицирање за помош. Добре дојдена и се во интерес и бенефит на пациентите на Битола и Југозападен регион и цела Македонија. За одделот за лабораториска диагностика, овој електролитен анализатор е од витално значење. Истиот ни е овозможи воведување на две нови анализи, односно покрај основните електролити кои до сега ги работевме, натриум, калиум и хлориди, сега ќе можеме да ја определиме концентрацијата на ионизиран калциум и на литиум во крвта. Сето тоа ќе придонесе за зголемување на грижата за здравјето на пациентите во Југозападниот регион на Република Македонија, кои ги обслужуваме. За 45 секунди имаме резултати, значи извонредно брз, точен, веќе една контрола пративме во Шпанија и до втора децимала имаме точност и многу сме задоволни. Одделот за лабораториска диагностика обслужува 200.000 жители од Битола, Демир Хисар, Ресен, Новаци, Могила и Кичева.